Ви благодарам, претседателке. Значи, изградба на пазар во општина Струмица е проект кој што го ветуваат и двете најголеми партии. Значи, како проект стои уште во првата програма на СДСМ за локалните избори, која господинот Заев стана градоначалник, уште во 2005. Уште таа програма стои како проект. Во текот на неговиот мандат се изгради трговскиот центар Глобал на местото на стариот Зелен пазар, кој што требаше да биде замена за срушениот пазар. Но очигледно, пошто самите увидоа дека го промашија објектот, за другите работи не ни сакам да навлегувам, но апсолутно не го замени очекуваното дека ќе постане еден дел и пазар, затоа и во својата последна програма, која што имаше како градоначалник за локалните избори 2013-2017, на страница 21 од неговата програма, исто ветуваше изградба на нов затворен пазар во близина на касарната. Сега сме 2019, од тогаш поминаа 6 години, од пазар нема ниту П. Затоа сега бараме од владата, еве како премиер, да помогне на општина Струмица да изградиме соодветно место кај што ќе можат продавачите во најнормални услови да си ги обавуваат своите битни прашања од кои што егзистираат. Значи, Струмица е познат како земјоделски крај, кај што навистина има добро развиен пазар, но тие луѓе немаат соодветно место каде што тоа да го прават. И замена на ваков пазар е улицата кај што јас живеам. И во сабота, верувајте, не можам од врата од дома да се излезам. Да помогнеме во ветувањата, еве, и на СДСМ за сите локални избори, еве, овој пат да се дадат пари, буџетски пари, за изградба на еден ваков проект, кој што, ќе повторам, во споредба со многу други работи, многу повеќе значи отколку потрошените пари на споредни работи. Ви благодарам. Благодарам.